Почитувани, 2012 година е критична година за македонската економија, а особено за извозниците. Само во првите два месеци од годинава, во споредба со истиот период од минатата година, македонскиот извоз има пад од цели 7,2%. Соочени со намалена побарувачка во странство за нивните производи и услуги, извозниците се соочени со загуби и со ризик да отпуштаат работници. Со еден збор, извозниците го губат здивот, а без нивните девизни приливи, Македонија нема добра перспектива. Отпуштањето на работниците мора да се спречи. На извозниците мора да им се помогне, потребна им е помош од државата. Во пакетот економско-социјални мерки за преживување на 2012 година, СДСМ има конкретен предлог. Предлагаме државата да издвои од средствата кои ги добива како дивиденда или со средства од други извори, да го зголеми капиталот на Македонската банка за поддршка на развојот и со тоа да го зголеми кредитниот потенцијал на банката и да создаде можност оваа банка да ги поддржи со нови, свежи кредити компаниите извознички, под услови кои ќе овозможат тие да го преживеат ударот и да ја сочуваат конкурентноста за во иднина. Оваа мерка е практична, прецизно насочена, лесна и брзо изводлива. Ефектите од неа веднаш ќе се почувствуваат. Отпуштањата ќе се избегнат и ќе се сочуваат конкурентноста и перспективите на македонскиот извоз. На потек е владата.